Пред неколку седници, значи пред последната седница, донесивме одлука за плаќање на 20 рати. Меѓутоа, се јави еден проблем кај што се јави анализа во Комуналец, еве тука и правниот сектор од Комуналец, дека многу граѓани имаат премногу натрупан долг над 60 или 70 илјади денари. Тоа значи дека 20 рати им се малку и не можат објективно да ги сервираат како рати и плюс тековните сметки да си ги плаќаат. И затоа предлагаме заедно со Управниот одбор на Комуналец да го зголемиме тоа до 60 рати максимум, што е еден благодет невиден. И уште еден услов да биде минималната рата да не биде под 1000 денари. Да не му даваме на некој 5000 денари да плаќа на 60 рати по 60 денари. Така да двата услови треба да се запазат и третиот услов, јавното претпријатие Комуналец треба да си води сметка да не застари периодично времето траење на плаќањето на рати. Ова вака и до граѓаните сакам да го соопштам, дека ќе важи до 31.12. После 31.12, се извинувам, до 28.2, до 28.2. Значи, продолжуваме и рокот на склучување на договорот. После 28.2, еве уште сега вака ќе потенцирам, ќе кажам и сакам да заземеме заеднички и политички професионален став, дека тој рок нема да го продолжуваме. Ако граѓаните или било кој не сфатат несериозно дека ги продолжуваме ратите и роковите, во тој случај ќе си нарушиме рамнотежата на плаќањето. Така да сакам да имаме единствен став во таа работа. 28 февруари 2019 година е конечна дата за склучување на последниот договор кој што треба да се склучи за бришење на камата и во делот на давање на рати до максимум 60 рати или не помала рата од 1000 денари.